Në komitetin e fundit ekzekutiv të opozitarës VMRO-DPMNE, janë zgjedhur 25 emrat e kandidatëve për kryetar komunash, ndërsa gjatë muajit pritet që të caktohen 45 kandidat për zgjedhje lokale. Këtë e paralajmëroi shefi i opozitarës VMRO-DPMNE, Kristian Mickovski, i cili e zbuloi emrin e vetëm një kandidati. Na bregu javnosta ke dozna del od tije imenja, kogu što sam zapoznajen, jedno od tije imenja deneska pratenikot i членот на izvršen komitet Antonio Milošovski го кажа на една национална телевизија. Станува збор за пратеникот доктор Кирил Пецаков, кој што ќе биде наш кандидат за градоначелник во Обштинок. Мицковски ме критика ндај пропозимеве те ЛСДМС пр групин е пар те кандидатеве. Понудата на СДСМ е стара, понуда од транзиционите времења, со такви транзициони политичари тие цело време настапуваат. Јас и не очекував нешто ново, добро е што јавноста се увери во тоа што го презентираше вчера Зоран Заев и СДСМ, тоа се практично истите луѓе кои што се целосно неуспешни како градоначалници. ПЛД дhe РДМ than се на зједет локале до të далин на коалицион ме програм të gjelbër liberal progresiv, ndërsa atyre do të bashkangjitet edhe mjeku i njohur Nikola Panofski. Сметаме дека агреганите треба да имаат една либерална, зелена опција, една прогресивна, проевропска коалиција. Се здруживме, бидејќи знаете дека сите мали партии се расцепкани, сакавме едно обединување да направиме со цел да го засилиме центарот. Ние сме прогресивни партии, двете отворени за соработка, особено со граѓанските организации, иницијативи и во ДЦК-шната наша работа. Постојано сме во блиска комуникација со граѓанскиот сектор и сметаме дека е тоа во насока на демократизација на општеството. ЛСДМ та мартен промовој një пјесë të кандидатеве për kryetar komunash për zgjedhjet në tetor. Në grupin e parë, prej 30 kandidatëve kryesisht janë kryetarë aktual të komunave, mes të cilëve edhe Petre Shilegov i qytetit të Shkupit, ndërsa vetëm 2 prej tyre janë emra të rinj.